trenutka deca ih ispuštimo od ruke. Zašto? Kako zašto? Večera idem doma, blagamo utra se rasposlale, sigra država, vej. I to pazi, pogolemiot predsedatel, pomaliot premijer, žena mi predsedatel na parlamenta, mene na gas ne me stajile. Слушай, абе, то тоа е долго успел да работа, девој да дозволяваш така. Они се бали за тоа. Ако сега си игра држава, ко ќе доат на наши години, шо ќе си играат? Те се заебае. Не го батали тоа. Ти гляш колко е сериозна ситуацијата у држава, бе? Па то, све живо мобилизирале. Овие од пратеници бе постале, сите ги мобилизирале, доете. Како бе? Така бе, матка. И дале појдат мобилен телефон да спетката со брадије и сега оди. Зашто да не им дават бе, па ти на толку жици, на толку предавател, па цела држава ни е вака, веш, бугарска жица, српска жица, грчка жица, башка на секој рит, војвода, комета и предавател, на секој, ако и за дали имат концесии. Ја тоа сакава ти кажам, без концесија. Моле, добро, ја не може да разберам со какво спокојство тука и мире седите разговарате, ти посебно бе. Ама ти си видел ли дома жената со комшијата шо работе? Со комшијата? Со комшијата, со комшијата. Со комшијата? Со комшијата? Ајд! Со комшијата? Со комшијата! Ова не е со комшијата. Со комшијата? Со комшијата? Тате со комшијата. Со комшијата. Шо да дави, не можем да пијам ни. Како може, бе? Како може, бе, так со ковшијата, бе? Ле, не можам да запитам. Де, бе, па батали ти па тоа со ковшијата? Де го слушаат и де, знаеш, децава ги испуштив од руки. Твоите деца? Мојте. Како? Ида вчера, дома ги гледам, сигра држава. Они? Оди. Ај шо сигра држава, не гледам таво, поголемиот председател на собрание, другиот председател на држава, жена би председател на парламент. За мене ништо, никој бебе, од една комбинација не ме става таво. Абе, слушай тоа, морам корен да го изсечиш ти, бе. Ја тоа и вика. Ама они, сега, ако си играа држава, после на наши години, шо ти си играа? Па да, даде. Слушай. Добро, бе. Даде го уби. Слушай, добро, како можеш такви дезинформации да шириш? Како бе? Тука ме изберанжира, ме разбираш. Како шо како, одам дома, упаѓам унатре со секира и гледам каков комше. Прв пат у живот го гледам човеку. Легале со жена ми голи, да умрев од срам. Голи луѓето, ја и упаѓам. Не убоѓам. Па како? Јас сум, как па јас сум ти комшија? Па како боже ја да би табо, то чиста физика. Па то секое тело потопено у течност, губи привид од својата тежина, до долго колку што чисти сте оказати. И ме извози од тидов. Тошка, абе батка. Тоа е са ебу вајкта, него. Мене шо ми се деси ќе да даде? Си одам дома, тие моите дома, држава се играат. Синот по-големиот председател на државата, по-малиот председател на парламентот, жената на владата, мене, топки кантарови.